Добре дојдовте во Е-училница, на часот по музичко образование за седмо одделение. Наслов на денешната наставна единица е Поделба на гласовите и видови машки гласови преку музичките дела О соле мио, Лучиано Павароти, операта Цар Самуил, Кирил Македонски, арија на Тореадор од операта Кармен, Жорж Бизе, и музика од Тоше Проески. Потребен е прибор за пишување и музичка тетратка. Цели на содржината: да се научи поделбата на гласовите, набројување, препознавање и разликување на машките гласови по слух и според карактеристики, боја и висина. Исходи: препознавање и дефинирање на машки гласови, споредување и класификација на машките гласови според карактеристики, боја и висина. Да се потсетиме. Видови на музичка изведба. Вокална музика се исполнува со човечки глас. Инструментална музика се исполнува со музички инструменти. Вокално-инструментална музика се изведува со човечки глас и со музички инструменти. Поделба на вокалните гласови. Човечките гласови се разликуваат по природата, половата припадност и по тонскиот обем, диапазон. Тие се делат на три групи: детски гласови, машки гласови и женски гласови. Вокална музика и видови гласови. Детски гласови. Прв глас висок, втор глас среден и трет глас низок детски глас. Женски гласови. Сопран висок, мецосопран среден и алт низок женски глас. Машки гласови. Тенор висок машки глас, баритон среден машки глас и бас низок машки глас. Фотографија од Лучиано Павароти, оперски пејач, тенор. Машки гласови. Гласот на момчињата во развојниот период се менува и во младешката возраст се трансформира во машки глас. Ако го споредиме линкот со она што ќе го чуеме, ќе ги воочиме разликите на гласот на Тоше Проески, кога бил дете и возрасен. Зависно од гласовните можности, опсегот на гласот, машките гласови се делат на високи, средни и ниски. Машките гласови имаат веќе оформена звучна боја и јачина. Тенор висок машки глас, баритон среден машки глас и бас низок машки глас. Машки гласови. Поделба. Тенор е висок и подвижен машки глас. Баритон е среден машки глас, понизок од тенорот, но без карактеристики на басот. Бас е низок машки глас со карактеристични нијанси на мека, збиена и силна звучност. Зборот тенор потекнува од италијанскиот збор тенере, што значи водич, водител. Кога во средниот век се воведени повеќе гласови, тенорот бил тој што ја водел основната мелодија. Активности. Изработете албум од ваши омилени интерпретатори, како и презентација со музичка илустрација. Пласидо Доминго, фотографија од оперскиот пејач, вокален солист. Машки гласови, музички примери. На следните линкови ќе чуете: Монолог на цар Самуил од истоимената опера. Пример за бас. Низок машки глас. Арија на Тореадор од операта Кармен, Жорж Бизе, пример за баритон или среден машки глас. И О соле мио, Лучиано Павароти, пример за тенор, висок машки глас. Да повториме, во машки гласови спаѓаат тенор, висок машки глас, баритон, среден машки глас, бас, низок машки глас. Нотирајте ги слушаните музички дела во дневникот за слушање музика и истражувајте на интернет за видови на човечки пејачки гласови. Благодарност.